првото неразбирање е зборот протестант. Така, или протестанти. И во нашиот, нели, тука во нашето поднебие се кажува протестант или протестанти, као, аха, овие што протестирале против папата, или овие што протестираат денеска, против кого протестираат и така натаму. Самиот збор, значи, суштината на сршта на протестантизмот како движење, како, верувам, движење кое е движено од Светиот Дух, значи од Бог лично за обнова на црквата Христова, е во тие два збора од кои е составен зборот протестант. Про тестаре. Значи, про, значи за или јавно, тестаре, значи сведочење, сведоштво. Така, значи, целата идеја е да се засведочи вистината, односно јавно да се исповеда вистината. Тоа значи протестант. Не значи уа, нели, доле папата или овој или тој, туку значи јас сведочам и стојам за вистината. Тоа го правам јавно, не го правам скриено, не го правам политички, манипулативно, било каков друг лукав начин, туку стојам јавно со она што го верувам, со она што сметам дека е вистина од Светото Писмо и спремен сум за тоа да дадам и јавна одбрана и да го положам животот за тоа.